Расте побарувачката на црвени пиперки од Срумишкиот регион заради што откупните цени стаса и до 50 денари за килограм во зависност од квалитетот. Срумишките земјоделци кои го прибираат родот тврдат дека цените се задоволителни со оглед на огромните трошоци кои го имаат за производство, но и намалениот род годинава, пред се заради лошото време. Количината га нема како од години, многу пек, ама това што се изваде има ценичка. И нашето може да е скапо, не викаме нашето да е ефтино, и бензин било, и нафта, и репроматериали. Много пек имаше и нема род много. Времески услови навади за два дена, три и сајне. Зависи од пиперот. От 30 до 40, 50 денар, зависи од фолискиот. Најголем дел од производството земјоделците го продаваат по откупните пунктови кои оди за извоз. Само мал дел завршува на домашниот пазар. Земјоделецот Ѓорги Колев од Босилово вели дека по пазарите цените на ајварката се високи, пред се поради големите маржи кои ги ставаат трговците. За нас, земјоделците, ние га даваме, например, 40-45, зависи на како има потражна. А трговците, што го взимат, тоа не дават веки 100 и 150 на редават. Парт се у них, а на нас работите трошковето. За трошкове е това, воли да майко. Значи, прво ги задаш парт, после денар по денар, ако има цена, добро, ако не, цел унатре. Откупувачите и трговците велат дека годинава производството на црвени пиперки во Срумишко е намалено за речиси 30%. Заради поборувачката од земите во обкружувањето, но и од Европската унија, тврдат дека нема да се намалат откупните цени во иднина.